Утрински стихови од Библијата. 16 август. Признавањето води кон спасение. Зашто со срцето се верува за праведност, а со устата се исповеда за спасение. Римјаните 10:10. Кога христијаните би знаеле колку пати Господ го насочувал нивниот пат, за да не се остварат намерите на непријателот, тие не би се препнувале по патот и не би се жалеле. Нивната вера би била зацврстена во Бога и никакво искушение не би имало сила да ги помрдне. Тие би го признале за своја мудрост и сила, и тој би го остварил она што копнее да го направи преку нив. Условите за добивање милост од Бога се едноставни и разумни. Господ не бара од нас да правиме некоја тешка работа за да добиеме простување. Не ни се потребни долги и заморни поклоненија, ниту вршење на мачни и болни покајнички покори за нашата душа да му ја препорачаме на небесниот Бог или за да ги окаеме нашите гревови. Кој ќе го признае и ќе го остави својот грев, ќе добие милост. Христос е во небесните дворови и посредува за својата црква, залагајќи се за оние за кои платил откуп со својата крв. Ниту вековите, ниту милениумите не можат да ја намалат силата на неговата откупителска жртва. Ниту животот, ниту смртта, ниту висината, ниту длабината не можат да не одделат од Божјата љубов која е во Исуса Христа. Не затоа што ние се држиме толку цврсто за Него, туку затоа што Тој нас не држи толку цврсто. Кога нашето спасение би зависело само од нашите собствени напори, ние не би можеле да бидеме спасени. Меѓутоа, спасението зависи од оној што стои зад секое свое ветување. Нашето држење за Него може да изгледа слабо, но тој нас не сака како наш постар брат. И се додека го одржуваме нашето единство со Него, никој не може да не оттргне од Неговата рака.